Трето ваше учество на Радовиш Опен, меѓународен тениски турнир, и бранител на тронот, ајде, јас така би рекол, како ете ќе ги погледнеме овие две години на кои што учествувате и ќе има ли поголема конкуренција оваа година во однос на претходните две? Во однос на претходните години, да, оваа година е многу посилна конкуренцијата и тоа ме радува. Иако би сакал да освојам, нели, лесни пари, ама поубаво е да има убав тенис за градов, не е све до парите. Да види градов едни убави мечеви. Минатата година имаше убаво финале, а првата година мислам дека конкуренцијата беше најслаба, втората подобра и сега третава ќе биде најдобра. Многу ќе биде добро за турниров да иде така све во нагорна линија, да не биде сега јак турнир, па до година пак да биде слаб. Ќе потрудам ја и пак да учествувам и до година. Очекувањата за оваа година не можам да кажам стварно, мислам дека има и подносителите по ранг, веќе се гледа дека има поголеми фаворити од мене на турниров. Ќе ми биде мило да изиграм убаво и да го освојам, ама еве, ќе видиме времето да ни каже како ќе биде, што ќе биде.